Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Иван Кузмановски. Добро вечер, ви благодарам што сте со нас. Ова се настаните кои го одбележаа денот. Професорот Гоце Наумовски избран за нов уставен судија. Владата се откажа од идејата за набавка на нов авион. Доколку се урнеме некаде и доколку починеме, тогаш предпоставувам дека ќе им стане јасно на сите дека оваа дебата за некоја идна влада и за некои идни премиери е одвишок и дека е беспредметна. Опозицијата пресмета зашто може да се потрошат парите. Двајца осомничени завршија во притвор. Обвинителството ги сомничи за инволвираност во случајот со запленетите 5 тони марихуана во Србија. Се помалку и се понеисправни автобуси. За 10 години ЈСП загубило 30 милиони патници, пресмета Центарот за граѓански комуникации. Предвремени парламентарни избори во Бугарија на 19 април. А во тема на денот вечерва за измените во Законот за високо образование гостува министерката за образование и наука Весна Јаневска. Останете со нас. Професорот Гоце Наумовски од Правниот факултет е нов уставен судија. Мнозинството пратеници без дебата му дадоа поддршка на денешната собраниска седница. Пратениците денеска ги констатираа и оставките на Марко Бислимовски, со што и официјално регулаторната комисија е без председател, а констатирана и оставката на Цвета Ристовска од антикорупцијската комисија. Првите 2 часа од седницата беа наменети за пратенички прашања на опозицијата. Катерина Нешкова ги има деталите. Професорот по правни науки Гоце Наумовски е избран за нов уставен судија. Пратениците го избраа Наумовски со 63 гласа за и 7 против, без никаква дебата во собраниската сала, иако опозицијата претходно коментираше дека власта избира уставен судија кој бил советник на премиерот. Тој веднаш стапува на функцијата. Изјавувам дека функцијата судија на Уставниот суд на Македонија ќе вршам совесно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Македонија. Наумовски доаѓа на местото на професорката Јадранка Дабовиќ-Анастасовска, која пред 1 месец си поднесе оставка од функцијата уставен судија од лични причини. Председателот на Уставниот суд Костадиновски вчера го поздрави предлогот на Наумовски да го пополни празното столче во судот, токму затоа што доаѓа од академската средина. Но изборот на Наумовски не беше единствената работа на пратениците денеска. Тие прво ги констатираа оставките на Беслимовски, со што од овој момент регулаторната комисија за енергетика останува без председател, како и на Цвета Ристовска од функцијата член на антикорупцијската комисија. Опозицијата пак доби можност 2 часа да поставува пратенички прашања. Фокусот беше ставен на минималната плата. Семејниот буџет на работникот е на минимум, а притисокот од цените расте. Ниту 3 минимални плати не се доволни за покривање на основните животни потреби. Нека умрат фирмите кои не можат да дозволат достоинствени плати за граѓаните на Македонија, затоа што вашето штитење носи до недостоинствен живот. Отварат компаниите, како што викате вие, нека умрат тие компании, но таму има вработени кои што ќе останат без работа и ако имаме минимална плата со адход одлука, како што е од барањето, кое што викаме дека е политичко барање, ќе се намали куповната моќ и ќе се зголеми инфлацијата. Со дневниот ред на денешната седница во собраниска процедура влезе и законот за минимална плата, подносен од опозицијската СДСМ. Катерина Нешкова, Сител телевизија. По критиките од опозицијата, владата се повлече од планот за набавка на нов авион. Премиерот Мицковски вели дека ќе се молат да останат живи од тие авионот кои сега го користеле повеќе бил на сервис отколку во употреба. Од опозицијата пак веќе пресмета зашто може да се потрошат парите. Владата се откажува од намерата да купи нов државен авион. Лидерски средби, формални и неформални, што сум ги имал со председателот на СДСМ, тој беше многу јасен и рече дека за ова не треба да се критикува владата и они дека нема да ја критикува владата, бидејќи утре ќе биде друга влада, а воздухопловот ќе се користи и за хуманитарни причини. Но гледам дека не си стојат на зборот и ние ќе се повлечеме од таа набавка и ќе се молиме да останеме живи, доколку се урнеме некаде и доколку починеме,
тогаш претпоставувам дека ќе им стане јасно на сите дека оваа дебата за некоја идна влада и за некои идни премиери е одвишок и дека е безпредметна. Одлуката доаѓа по острите критики од опозицијата дека набавката на нов авион е непотребен луксуз во време на криза. Со сума од околу 100 милиони евра се обезбедува половина од потребните пари за зголемување на минималната плата на 600 евра за работниците. Може да се изградат најмалку 20 нови современи училишта низ државата, 25 градинки, 10 студентски домови, со што илјадници студенти би добиле достоинствени услови за живот и за студирање. СДСМ и денеска го обвини премиерот дека го користел владиниот авион за приватни потреби, пошто тој им одговори дека досега бил на вкупно 4 патувања, откривајќи детали и за она во Хрватска кое го спори опозицијата. Бев до Хрватска со комерцијален лет на Croatia Airways до Сплит. На покана на хрватскиот председател, господинот Зоран Милановиќ, имав работна вечера и мојот годишен одмор кој што требаше да трае 3 дена, го продолжив за еден ден да трае 4 дена и бидејќи го испуштив авионот повратно со комерцијален лет да се вратам во Скопје, а следниот ден имав неодложни обврски, авионот воздухопловот Владин дојде, ме зема од летиштето во Сплит, односно аеродромот во Сплит и ме донесе во Скопје. Владиниот Лирџет е произведен 2004-та, а од 2005-та е единствениот патнички воздухоплов во македонската државна флота. Го купи владата на екс-премиерот Бучковски и за него пред повеќе од 20 години плати околу 11 милиони евра. Може да пренесе само 6 патници на средни дестинации без капацитет за прекуокеански летови. Како што соопшти владата, во последните години авионот е почесто на сервис отколку што лета, а неговите поправки не чинат нешто под половина милион евра годишно. Александар Спасовски, Сител телевизија. Двајца осомничени завршија во притвор. Обвинителството ги сомничи за инволвираност во случајот со запленетите 5 тони марихуана во Србија. Се помалку и се понеисправни автобуси. За 10 години ЈСП загубило 30 милиони патници, пресмета Центарот за граѓански комуникации. Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција попладнево информираше дека 2 лица добиле мерка краткотраен притвор како осомничени за инволвираност во случајот со заплена на 5 тони марихуана во Србија. Од обвинителството нема детални информации за начинот на кој били инволвирани. Овој случај беше повод за големата акцијска контрола во фирмите за производство на канабис за медицински цели во земјава, во која досега се запленети над 40 тони марихуана. Според неофицијалните информации на Сител, приведените се од Кочани, а приведувањето во Кочани вчера го реализирале екипи на Министерството за внатрешни работи од Скопје. Кривичниот суд им определи притвор од 48 часа на двајца осомничени за запленетите 5 тони марихуана во Србија. Иако нема детали за што конкретно се осомничени и како се поврзани со канабисот кој беше пронајден во близината на Крушевац, од обвинителството за гонење организиран криминал вела дека како резултат на преземините дејствија и анализата на прибраните информации и докази, постојат основи на сомнение дека лицата преземале активности поврзани со запленетите 5 тони марихуана во Република Србија, поради што јавниот обвинител достави образложен предлог за определување краткотраен притвор, велат од обвинителството. Барањето на притворот е за јавниот обвинител да има доволно време за понатамошно постапување, особено во вакви сложени предмети од меѓународен карактер. И од Кривичниот суд потврдија дека за 2 лица со иницијали АИ и ДС е прифатен предлогот за краткотраен притвор од 48 часа, поради постоење основи за опасност од бегство, влијание врз сведоци и повторување, односно довршување на делото. Од обвинителството тврдат дека интензивно постапуваат во предметот, но за запленетите над 40 тони марихуана од Скопје и Струмица се уште нема осомничени лица, иако беше една од најголемите акции од овој тип на заплена во Македонија. Сопственикот на фирмата Алфа Фарм во Скопје, од каде што беа запленети десетици тони марихуана, беше приведен претходно како дел од групата осомничени во Србија, каде беа пронајдени 5 тони канабис. Но за акцијата во Македонија се уште нема посочени одговорни лица за канабисот кој според властите наместо за медицински цели завршувал на наркопазарот. Тамара Дичевска, Сител телевизија.
Владата ќе го чека писмениот допис од Советот на јавни обвинители, па ќе одлучат кој ќе биде предлогот за нов државен јавен обвинител кој ќе го достават на гласање во собранието. Откако го дисквалификува, судијата Владимир Панчевски одговори со кривична за членовите на Советот на јавни обвинители. Вчера Советот даде позитивна оценка за обвинителите Тополова и Сајловска, Ристовска, Раичевич, но и за судијата Ненад Савески. Владата ќе почека официјално да пристигне мислењето од Советот на јавни обвинители, пошто ќе одлучи кого ќе предложи за државен јавен обвинител. Премиерот вели овој документ се уште не пристигнал кај нив. Советот на вчерашната седница донесе позитивно мислење за четворица кандидати кои претендираат да го наследат Љупчо Коцевски. Во трка се актуелната веде државен обвинител Анита Тополова и Сајловска, обвинителките Ленче Ристовска, Лидија Ричевич и судијата Ненад Савески. Чекаме да дојдат мислењата од страна на Советот на јавни обвинители, откако ќе дојдат официјално, ние како влада ќе се произнесеме и ќе го дадеме нашиот предлог до собранието. Советот одлучи петата кандидатура од Владимир Панчевски да ја отфрли со образложение дека тој не ги исполнува посебните услови, односно во моментот на кандидирање не бил во работен однос како судија или обвинител. Владимир Панчевски поднесе кривична пријава против сите членови на Советот за кои тврди дека незаконски го дисквалификувале. Според него законот бара непрекинат стаж од 10 години и приложи доказ дека го исполнува со тоа што бил во редовен работен однос како судија во кривичниот суд од 2008 до 2020 година. Оваа кривична пријава е одраз на трулиот судско-обвинителски систем и предизвик јавното обвинителство и МВР да отворат постапка по допрен глас и да расчистат со контаминираните кадри кои незаконски одлучуваат, потешко повредувајќи ги правата на граѓаните, носат селективна правда и го рушат угледот на судскиот систем. Панчевски вели во ера на дигитализација не гледа потреба од хартиена форма, бидејќи кривичната е јавно објавена и сега институциите се на потек. За исто кривично дело вели дека бил осуден на 2,5 години затвор, постапка во која немало лица чии права биле повредени, туку тврди дека го осудиле за апстрактна повреда. Дополнително спорно за Панчевски е што во Советот одлучувала и членка која е сопруга на осуден за организиран криминал, присуда која тој ја донел како судија во кривичен. Миријана Давидовска, Сител телевизија. Спротивставени позиции на одбраната и обвинителството за случајот во кој кривично се гони поранешната председателка на антикорупцијската комисија Татјана Димитровска. Нејзиниот адвокат смета дека вистинската причина што таа седи на обвинителна клупа е извештајот за бонусите во СЈО. Обвинителството пак уверува дека ја гони Димитровска бидејќи оддавала службени тајни. Судската постапка никако да стартува. Првото рочиште беше во септември минатата година, но од тогаш постојано се наоѓаат оправдувања за да се одложи почетокот. Ревизорскиот извештај за бонусите во СЈО е причината што и се суди на експредседателката на антикорупцијска Татјана Димитровска, тврди нејзината одбрана. Таа во 2020-та, како вработена во Државниот завод за ревизија, потпишала дека специјалните обвинители си делеле додатоци за тајност, па сега тоа бил мотив да биде кривично гонета. Татјана Димитровска не постапувала во тој предмет по сопствена волја, туку по барање на јавен обвинител од Оделението за организиран криминал и корупција. Извештајот и наводите биле предмет на оценка на стручно тело, повисок орган во рамките на институцијата и таквиот извештај бил презентиран пред Катица Јанева и јавен обвинител од организиран криминал Ивана Трајчева. Од обвинителството велат предметот бил оформен откако е откриено дека Димитровска оддавала службена тајна на обвинет во случајот адитив. Нивната телефонска комуникација е клучниот доказ кој екс-председателката на ДКСК ја седнал на обвинителната клупа, појаснува обвинителката која го води случајот. Обвинителството дополнително прибави докази, па прибави и материјални докази кои што ќе се изведуваат овдека во текот на постапката и од самата комисија за постапувањето и обвинителството утврди дека има доволно докази и само тоа е причината за поднесување на овој обвинителен предлог кон обвинетата. На денешното рочиште обвинителството и одбраната се договорија судењето официјално да почне на 14 април. Дека Димитровска оддавала службена тајна и друг во нејзино име го полагал тестот за сертификат за државна тајна, обвинителството ќе докажува само со писмени докази. Таа пак за сведоци ќе повика представници на ДКСК и Агенцијата за национална безбедност. Зоран Јаневски, Сител телевизија.
А тема на денот вечерва за измените во Законот за високо образование. Колегата Валентин Николовски разговара со министерката Весна Јаневска. Господјо Јаневска, добро вечер, ви благодарам за учеството во тема на денот во Дневникот на Сител. Добро вечер, ви благодарам за поканата. И денеска бевте повторно актуелни и на пратеничките прашања, но тоа што е интересно е што лидерот на СДСМ вели дека околу критиките за предлог Законот за високо образование се обединети заедно со сите универзитетски професори без оглед на партиска или политичка припадност. Кон тоа се приклучува, например, и од правниот факултет при УКИМ, кој велат дека има толку многу забелешки што едногласно заклучиле дека не може да се интервенира амандмански и дека промените водат практично што ќе ги бараат кон законот 2018 кој патеме предмет на реформа. Еве денеска имавте уште една јавна расправа, како поминавте? Па не поминав лошо, не е мојот впечаток дека баш сите се обединети, напротив, мојот впечаток е дека оние кои се обединети околу општото дефинирање на законот, користејќи одредени политички флоскули, се де факто големо малцинство во однос на професорите, кои апсолутно се согласни, и студентите дека е потребна некаква промена во законското решение, кое ќе обезбеди подобар квалитет на високото образование. Мене ми е жал што лидерот на СДСМ, професор на медицинскиот факултет и практично мој колега, беше лошо избрифиран и почна да го критикува првенствено оној став во кој се опишува академската слобода и каде што нема никакво навлегување на државата во академската слобода. Напротив, луѓето кои го создава овој закон, јас сум доктор, јас не седев да куцам закон, јас давав политички смерници, дека сакаме подобар квалитет, дека според тоа што читаме, слушаме и знаеме, тоа се индикатори, тоа се критериуми кои треба да се внесат за да се добие подобар квалитет, го правеа правници, актуелни професори на правниот факултет, нивни студенти кои произлегле од нивниот факултет и лично сметам дека ние немаме таков проблем на влегување на државата во автономијата, но има нешто за кое многу се дискутира, а тоа е универзитетски совет кој го има и во претходниот закон, но кој никогаш не профункционирал. Ако се сеќавате 10 години требаше да профункционира Националниот совет за високо образование, па ако Агенцијата за квалитет во високото образование профункционира пред 9 месеци, па сега ќе профункционира и овој универзитетски совет. Кое нема никакви ингеренции во автономијата на универзитетот, туку бара отчетност за работата на универзитетите и така и во Германија, така и во Франција, така и во многу други земји. Зошто велат тогаш дека министерот има семоќната улога да одлучува по универзитетските одлуки, нели? Зошто ви од правниот факултет велат дури ректорите и деканите се ставаат над сите, а не дека е тоа всушност една колективна рамномерни индивидуи професори согласно Болоња? Мене ми е жал што во овој момент на вистина сум приморана да бидам груба, тоа воопшто не е точно, но да има одредби во кои пишува дека министерот може да укине акт ако е противзаконски. И тоа е единствената ингеренција и мешањето. Значи, министерот кој е одговорен за образованието во државата, ако е свесен дека на некој универзитет се одвива нешто противзаконски, според нив треба да молчи. Не, и право е, ама и обврска е на министерот да го штити законот, кој ќе го донесе собранието, или не зборувам за овој, за било кој, што го носи собранието, негова должност е да го штити, инаку станува соучесник во криминалното дело. Ако универзитетите се сигурни дека нема проблеми во нивното работење, не треба да се плашат од една таква одредба. Таа оптеретување за министерот во овој момент за мене лично, која сум на таа функција, утре нема да бидам, ќе биде некој друг. За да морате да знаете се што случува.
Па да, но секако стигнуваат гласини. Таму има разнородни професори, таму има многу студенти и тие си ги бараат правата. И замислете сега министерот да знае дека се крши закон на одреден факултет, например, и да не превземе ништо. Тоа не е во ред. Следно прашање големо е да се кујнува одредбата со која се забранува факултетите да примаат во наставно-научни соработнички звања деца на професорите по првна крвна линија, нели, од истиот факултет, со што широко се отвара вратата на непотизмот. Колку има овде, висте? Има вистина. Јас се консултирав со професори од правниот факултет за уставно право, се консултирав со неколку уставни судии и сите ми велат дека напротив, нарушување на правото на слобода, човековото право на било кој кој е квалитетен и сака да конкурира за одредено место на факултетите. Со оглед на тоа дека ние сме земја од 1,5 милиони, не сме ни Америка, ни Кина, ни Индија и така натаму да не набројувам, ни Бразил, сметаат луѓето, јас не сум правник, сметаат луѓето дека е праведно да нема такво ограничување за вработување на деца, конкретно ќе кажам, на професори кои работат на еден универзитет. Објаснувањето е дека во светот тоа го има, дека е вообичаено да има правнички фамилии, докторски фамилии, но тоа не е битно. Битно е дека на тие деца им се ускратува правото да бидат таму каде што покажуваат интерес и покажуваат квалитет. Добра, како ќе го решиме непотизмот? Но затоа пак законот изричито не дозволува родителот или блиска фамилија, не само од првоколевно, од пошироко, да биде ментор, да биде во комисија за одбрана, да биде во рецензенска комисија, со што де факто се оневозможува непотизмот да биде нели на сила. Добро, си ја знаеме државата, си го знаеме општеството, знаеме како оди дај минати, нели? Како од тој аспект ќе го решиме тој непотистички проблем? Токму со она одредба за која велат дека дава премногу ингеренции на Агенцијата за квалитет и на министерот. Ако било кое дете и избрано по законски пат и покажува подобри резултати при изборот, нели, донело и извонредни резултати, тоа треба да добие. Тука е контролата на законитоста која треба да ја спроведе АКТО, која треба да ја спроведе Државниот просветен инспекторат, па на крај евентуално министерот, зашто повторно имаат по друг закон и по овој закон право да тужат на било кој суд. Се забележува и наведени член, да не ги набројуваме, 175, со кој се врши дискриминација на младите кадри, бидејќи на веќе пензионирани професори им се овозможува да добиваат право да предаваат, да користат институционални ресурси. Дали ваквата одредба ќе ги одврати младите да работат на универзитетите и да се селат? Ни случајно, значи законот дозволува на пензионирани професори да работат на трет циклус од студиите, односно на докторски студии. Да, имаше предлог да биде тоа и на втор, меѓутоа гледам дека не е прифатен тој предлог и ќе ги оставиме професорите да бидат ментори на трет циклус и да работат во трет циклус на студии, затоа што ние без оглед што се тие возрастни, имаме многу квалитетни професори кои ќе можат да им помогнат на младите луѓе. Од една страна велиме немаме професори и доктори, лекари, од друга страна велиме за жал ова е многу контрадикторно општество. Ако се сеќавате, 2013-14 беше доснесен закон во кој имаше вакви слични критериуми. Тогаш универзитетите постепено почнаа да се подкачуваат на ранг листите и да се појачува квалитетот. 2018 кога е законот наречен на професорката или министерката Рената Дестуковска, ги укина критериумите и ние сите нагло паднавме долу затоа што ништо не се бараше. Тоа не е во ред. Професор треба без да има обврска да создава во образованието, да создава кадри кои ќе го наследат, но и во науката, затоа што нашите универзитети се конципирани и звањата како наставно-научни. Ако некого приморувате да работи наука, веројатно не му е местото на универзитет, но се случило.
се случило. Некои биле по-амбициозни, некои биле по-малку амбициозни, но јас одговорно тврдам дека овие критериуми се достижни и никој не треба да се плаши дека нема да ги достигне. И доаѓаме до клучното, веројатно ме навлековте со последните ваши изјави дека реизборот и објавувањето на трудовите во списанија со импакт фактор, нивната поврзаност, но и бројката на нивно цитирање, нели? Веројатно тоа предизвикува најголеми реакции, можеби и страв, би рекол, кај универзитетската фела. Тие стануваат пресудни за напредување. Критиките се дека за тоа да функционира потребно е државата да вложи многу финансиски средства. Државата од година на година вложува се повеќе финансиски средства. Од 2022 на 2,9 милиарди, ние сега сме стигнале на 7,7 милиарди. И зборуваат за наука дека треба многу. Јас еве повторувам. Минатата година дадовме 45 проекти по 125.000 евра. Тоа не се случило во оваа држава до сега и тоа го признаваат сите они. Им ги плаќаме објавувањата на трудовите на сите автори што ќе конкурираат без ограничување кои ќе објават труд во списание со фактор на влијание. Зошто реакциите? Дополнително, мене ми е жал, јас ќе видам комплетно искрена, дел од професорската фела не ни знае дека Министерството тоа го прави. Мене ми се случи да им објаснувам на луѓе кои дошло од странство и објавувале, таму и велат сакам и сега да објавиме, но трудот ми чини 2000 евра, јас велам зошто не сте конкурирале? Па јас не знам дека такво нешто постои. Не е крива професорката што дошло од странство, крива е низината околина, сите други професори кои не го знаат тоа и не ја посочиле што треба да направи. Веројатно стравот пак следи од следниот спорен член кој што велат дека е 164 предвидува по автоматизам губење на звање и работен однос по сила на закон доколку не се исполнат дел од условите за реизбор. Тука е проблемот, веројатно. Ситуација. Прв пат овој закон овозможува доживотно да останете во исто звање. Доцент, да речеме. Значи, не исполнувате услов да бидете избран во вонреден професор, ако го исполнувате условот за доцент, доживотно можат безброј пати да ве бират, не е тоа безброј, нели 5-6 пати ќе оди во пензија. Значи, останува во истото звање, но мора да ги исполни условите за тоа звање, за доцентското звање. На секои 5 години ќе се преизбира во доцент. Мора да пишува трудови кои што ќе бидат објавени во списание со импакт фактор и ќе бидат цитирани. Но се помалку од оние што се за вонреден професор. Тие критериуми се нешто пониски од оние што се за вонреден професор. Но ако оваа личност не ги исполни при вториот или третиот изборни овие услови, ќе го изгуби работното место затоа што нема ни потреба да биде таму. Но уште една погодност има. Дозволуваме да се изберат во претходното звање. Па волку слобода никаде нема. Мислам, ако добро знам, ве молам да ми исправите, тоа е еден од условите за напредување на Шангајската листа, колку што знам. На универзитетите. Овие трудови, дефинитивно. Бројот на трудови и цитирани трудови во импакт списанија. Бројот на трудови, цитирани трудови, мрежувањето кое законот го предвидува, интернационализација, двојни дипломи, заеднички дипломи, сето тоа емеритуси, избор на емеритуси професори, се што можеме да го оствариме, не е неостварливо, тврдам, затоа што имаме професори кои објавуваат во Web of Science, кои објавуваат во Scopus, имаме професори кои можат да донесат двојни дипломи и заеднички дипломи, имаме де-факто и научен капацитет со овие средства кои ги вложуваме, само треба поголема проактивност. Зошто се укинува упис на магистерски докторски студии, дека ќе може всушност новото решение само на исто или сродно подрачје според статистичките кодови? Дали се губи така можноста за преквалификација, доквалификација и како и да е промена на желба за наставно-научна дејност? Не. За жал, претходниот закон дозволуваше вакво нешто.
личноста да заврши, например, факултет за физичка култура, да магистрира на економски факултет, да докторира на правен факултет. Предходниот закон велеше највисокото звание правен е услов за влез во академската заедница за вработување на факултет. Што значи дека човек кој завршил физкултура, магистрирал економија, треба да биде професор на право. Тоа се интердисциплинарни судии, тие треба да постојат и ќе постојат и не се укинуваат. Но не можете да очекувате од некој кој завршил медицина, па магистрирал на економија и докторирал на право, можете ли да замислите јас да бидам професор на правен факултет? Па и обратно. За кои ќе има области на кои што тоа се укинува? Не, интердисциплинарни студии ќе постојат, но велиме дека кога ги избираме, луѓето треба да се бидат во истото поле или подполе. Например, цела биологија, например, цел правен факултет, дали ќе биде кривично, ќе биде граѓанско или некое друго право, не е битно, но он мора да заврши право, ќе се усовршува во кривично, ќе го бираат за професор на кривично право. Ако заврши право, па се специализира во граѓанско, ќе го бираат на катедрата за граѓанско право. Право дека го спомнавте вие, па се имам уште многу прашања, но ајде едно последно. Дали се укинуваат вонредни студии во кои области? Ни случајно, и тоа е дезинформација. Дали, јас вака ќе ја прашам јавноста, дали би сакале да ги лекува доктор кој вонредно студирал медицина? И до сега немаше вонредно студирање на медицински факултет, ние велиме дека ќе нема вонредно студирање на наставничките факултети, затоа што децата ни се последни во Европа, а оние што започнале редовно, значи еве на наставничките вонредни, ќе се завршат вонредни. Но да, го ограничуваме вонредното студирање на одредени за следните. И не го укинуваме целосно. Еве забрануваме на медицински. Дали некој сака да го лекува доктор што завршил вонредно медицина? Ниеден нема да најдете во Македонија кој ќе ви рече да. И тоа во корист на јавниот интерес на оваа земја, велиме дека не би требало да се одвива и законот медицински, педагошки нема да може и на кои други? Нема да може, се извинувам, медицински, педагошки, во моментов не можам да се сетам, многу се извинувам, но не целосно. Ама ни случајно. Сам која е таа логика. Добро, ова дебата ќе продолжи, предпоставувам продолжувате со јавните расправи, очекувате соодветни предлози кои што може да се прифатат во следниот период? Дефинитивно, еве се сетив на уште еден факултет каде што не ќе може да има вонредно студирање, ќе отвориме факултет за високи медицински сестри и таму исто тоа нема да може да се случува. Очекувам конструктивни предлози, очекувам и веќе дел од нив пристигна и дел од нив веќе ги поправаме во законот, додека изложиме и последната верзија. За овие кои се тема на дискусија, продолжуваме да дискутираме. Денес бевме прв пат на Мајка Тереза на јавна расправа. Вчера имав средба со приватните универзитети, одлично помина. Најдовме заеднички решенија. Продолжувам во сите јавни универзитети, значи во Битола заедно со Апестол Павле, во Штип, на УКИМ и на ДУТ. Секаде ќе отидеме како министерство и секаде ќе се обидеме да ги одбраниме нашите ставови. Се што е конструктивно, се ќе биде прифатено. Во очекување на финалната верзија, ви благодарам за гостувањето во тема на денот. Весна Јаневска, министер за образование и наука. Ви благодарам и јас вам. Кои се по неисправни автобуси. За 10 години ЈСП загубило 30 милиони патници, пресмета Центарот за граѓански комуникации. Предвремени парламентарни избори во Бугарија на 19 април. За 10 години јавното сообраќајно претпријатие Скопје загубило 30 милиони патници на годишно ниво, а има и стотина автобуси помалку, покажува анализата на Центарот за граѓански комуникации. Освен што има помалку, и тие автобуси кои се на располагање се со просечна старост од над 13 години и често се неисправни. Граѓаните велат дека се уште автобус чекаат долго, а хигиената е на вистина лошо ниво. Габриела Лескова ги има деталите.
Стари, недоволни по број и неисправни. Состојбата со автобусите на ЈСП е алармантно загрижувачка, покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. Предпријатието располага со 341 автобус, но иако 185 се технички исправни, на улиците секојдневно се обраќаат само 157. Во 2015 година граѓаните имале на располагање 316 автобуси дневно, а денес таа бројка е за околу 40% помала. Истражувањето покажува и драстичен пат на корисниците на јавниот превоз. Оваа бројка е најфрапантна, да кажам, од истражувањето, затоа што само за 10 години 30 милиони патници помалку се превезуваат годишно. Во исто време и бројот на исправни автобуси што дневно се ставаат во употреба, исто така е намален и денеска имаме само 157 такви автобуси, а пред 10 години имало повеќе од 300. Значи повеќе од половина е намален и бројот на автобуси што се користат во градскиот превоз. Дополнителен проблем е што автобусите се стари. Во просек секој е користен на 13 години. Само 10% од автобусите имаат највисок еколошки стандард, останатите не го исполнуваат овој услов. 80% од сите овие автобуси се оние кинески и украински, купени одамна. Имаме исто така десетина автобуси 33 години што се стари, така што тоа се рефлектира и врз тие еколошки стандарди. Само малку имаме оно највисок 6, другите се со еколошки стандарди 4 и 5. Ги прашавме граѓаните има ли доволно автобуси во метрополата. Сега време чекам да идат за државна болница. Да се потребни се нови. Хигиената мислам дека не е на високо ниво. Хигиената не задоволува, автобусите не се редовни. Очекувавме дека ќе бидат подобри, меѓутоа се уште ситуацијата не задоволува. Чисто ли е во автобусите? Претежно не, но потреба, искрено треба да се возиме. Студенти сме сепак. Мислам дека треба да се купат нови автобуси. Последно, градоначалникот на град Скопје најави дека е отпочнат процес за набавка на 130 автобуси. 100 владата ќе набави со парите со кои државата се задолжи кај Унгарија, а останатите 30 преку БРТ. Георгиевски очекува неголемиот дел од автобусите да пристигнат до крајот на годината. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации е спроведено врз основа на податоците преземени од годишните извештаи на јавното сообраќајно предпријатие, како и од податоците добиени од предпријатието врз основа на слободен пристап до информација од јавен карактер. Габриела Лескова, Сител телевизија. Цените не може да се стабилизираат преку ноќ, вели министерката за финанси. Според неја мерки требало да се преземат многу порано за последиците за граѓаните да не бидат толку големи. Државната статистика минатата недела пресмета дека за една година животот станал поскап за 3,2%, а цените на храната пораснале за 5,2%. Цените не може да се стабилизираат преку ноќ, вели министерката за финансии. Според неа, поскапувањата почнале уште пред неколку години, поради ковидот, енергетската криза, војната меѓу Русија и Украина. Оцени дека многу порано требало да се реагира преку низа мерки, како на пример да се користат стоковите резерви, а не само да се креваат платите за да се стигнат цените. Сега вие кога ќе ги научите фирмите дека за нивниот производ со повисока цена има продажба, многу е тешко да го вратите назад. И таа навика сега треба да ја враќаме назад и да ги одвикнуваме. И тоа се случува, но не е тоа така едноставно. А храната е секогаш зашто е најбарана, така. Не може вие, например, ако зборуваме за некој козметички производ, логично е дека тој козметички производ, ако е висока цената, нема да го купиме, ама храна мора да купуваме кучка. Премиерот пак го повтори очекувањето дека инфлацијата годинава ќе падне под 3%. Вели дека сме слични со регионот, освен Србија, која има пониска стапка поради замрзнатите цени. Но кога ќе заврши мерката, и таму ќе има бран поскапување. Мицкоски најави и контроли, но и разговори со трговците. Како влада ја споделуваме загриженоста на граѓаните, глобалните движења, енергетските шокови и нестабилностите влијаат врз пазарите. Но тоа не смее да биде алиби за неоправданите маржи и прекумерни профити на грбот на граѓаните. Ке продолжиме со засилен мониторинг на цените на основните прехранбени производи, анализа на трговските маржи, координација со надлежните институции за спречување на евентуални злоупотреби, диалог со трговците и производителите за стабилизирање на пазарот.
Државна статистика минатата недела пресмета дека за една година животот станал поскап за 3,2%, а цените на храната пораснале за 5,2%. Мартин Арсов, Сител телевизија.